Обвинителството и судот треба конечно да сватат дека тие мора да ја воедначат практиката заради себе, затоа што мора да сватат дека со своите одлуки, со своето постапување, самите создаваат амбиент на сомнеж за корупција и нешто задкулисно. Затоа што во актуелен предмет, каде што имате 36 обвинети, да сите други се пуштени да се бранат од слобода, а само 36-то обвинетиот е веќе скоро година дена во притвор, иако човекот нуди гаранции и се комплетно, создава амбиент да вие на луѓето не можете да им забраните да коментираат, цитирам, единствено овој не платил и затоа е уште во притвор. Да, значи, да бидеме отворени, значи, тоа е амбиент кој го создава самиот суд и самото обвинителство. Ќе се надоврзам на колегата.